Возач на камион се обидел да превезе илегални мигранти. Настанот се случил синоќа околу 21 часот на локалниот пат Дуброво-Неготино, во близина на винарската визба Повардарие. Ова е трет случај на нелегален превоз на мигранти за речиси една недела, кој е регистриран на подрачјето на СВР Велес. Возачот на камионот без регистарски таблици превезувал илегални мигранти. Кога ја забележал полициската екипа, ја намалил брзината на движење. Од совозачкото место скокнало едно лице, по што се дало во бегство. Возачот на товарното моторно возило продолжил со движење и после отприлика стотина метра и тој во движење скокнал од возилото и побегнал, по што товарното возило продолжило само да се движи уште педесетина метра и излетало од патот во канал на левата страна во правецот на движење. Кога камионот излетал во каналот, од него излегле неколку лица. Веднаш се дале во бегство. Полицијата пристигнала и во возилото пронашла уште седумена илегалци. Лицата биле од Сирија и Ирак, на возраст помеѓу 18 и 46 години, а меѓу кои едно 10-годишно дете. Во моментот на контролата, три лица, мигранти, се обиделе да побегнат, по што од страна на полициски службеник испукан е еден куршум со пиштол во воздух заради предупредување и лицата се доведени во состојба на послушност. Мигрантите се предадени на полициски службеници од Регионалниот центар за гранични работи Југ, кои понатаму ќе ги сместат во прифатниот центар за странци на Министерството за внатрешни работи на Република Македонија. Увид на местото изврши екипа на граничната полиција. Надлежните сѐ уште превземаат мерки за пронаоѓање на возачот на камионот. Се трага и по тројца возачи, кои во изминативе денови се обидоа да прегазат полицајци. Во своите возила превезуваа илегални мигранти. Не запираа на знак на полицијата, се обидоа да ги прегазат полициските службеници, по што побегнаа.